Денеска помалку символично на, нели, денот на шегата, денот во кој многу луѓе се маскираат, порачуваме дека не е време за шегување и дека паднаа маските, дека на сите им е јасно, никакви мимикри и обиди да се препакува, да се протне под некакво друго име и под нека друга форма тиранската платформа нема да успее. И изричито бараме од сите политички чинители, повторуваме, 34-ти ден поред и ќе продолжиме уште колку и да треба, мора да се откажат од потписот зад документ направен во соседна држава, документ кој што не носи добро на Република Македонија на долгорочен план. И повторуваме, бидејќи е тоа актуелно, еве, 5 дена не успеа, поради активноста на луѓето на улици, имаме цел да бараме, значи да го спречиме изгласувањето на претседател на собранието, кој што претходно нема да се откаже од тиранската платформа и да отфрли нејзината суштина. Затоа сме и денес овдека во она редовна викенд алтернативна програма, преку дружба, преку љубов, ширење позитивна енергија на крај на денот, сепак со нашето присуство и со гестот да го кажеме нашиот револт од актуелните политички случувања, но и истрајноста и спремноста ова да продолжи колку и што треба, бидејќи сме и повеќе од одлучни и енергични за да продолжиме во иднина.